Национално-револуционерната борба на македонскиот народ за својата слобода и своја држава започнала во 1875 година. Во тоа време, скоро сите балкански народи започнале борби за своја држава и национална слобода. Европа, како и политиката на големите европски сили, своите државни интереси ги гледале и преку националните борби на малите балкански народи. Особено Руската империја ги подбуцнувала малите балкански народи кон востание против Османлиската империја. Представувал вистински бич. Му се одземало на селанецот дури до 40% од сите производи. За и на ќерките, на домакинот. Често се случувало да потурчи некој од ќерките или да посегне по животот на членови на фамилијата. Македонците никако не можеле да најдат законска правда пред судските власти и пред османлиската администрација. Царувало беззаконие, корупција, насилство. Народот почнал да се бори за своја црква и за своја просвета, а тоа значело и ослободување од грчкото духовно робство. Таквите неподносливи услови биле причина селаните постепено да се заинтересираат за револуционерни идеи, за своја собствена администрација, свој суд, да се почитуваат правата и законите, да се подигнува слободарскиот дух и политичката свест за своја држава. Во градовите состојбата била нешто подобра. Работеле претежно во занаети и трговија. Постепено почнале да развиваат мануфактура и банкарство. Се организирале панаѓури низ цела Македонија, од кој дел биле и меѓународни. Панаѓурите го подигнувале македонското стопанство и го ширеле деловното и политичко значење на македонските градови. Со тоа се создавала конкуренција на грчкото и на османлиското водство во тој дел. Се формирале еснавски организации и започнало да се има потреба од образование, просвета, култура, црква и духовно издигнување. Македонското градско население наишло на жесток отпор од страна на грчкото духовенство и грчките трговци, кои уживале наклоност на османлиската корумпирана власт. Соседните балкански буржоазии се осетиле загрозени поради развитокот на македонските граѓани. Грчката, во спрега со османлиската власт, почнала да ги прогонува македонските интелигентни кадри, учители и преродбеници, кодошејќи ги дека биле агенти на Србија или на Москва и дека работеле против власта. На таков начин пострадале браќата Димитар и Константин Миладинов. Прогонувани биле учителите Јордан Хаджи Константинов Джинот, Јанаки Стрзов и други.
На грчкиот отпор се приклучил и бугарскиот. Тие инсистирале да докажат во Цариград дека Македонија и македонците и припаѓале на Бугарија и на бугарскиот народ. Тие инсистирале во црквите и во просветата да се зборува на бугарски, а не како што тие велат на расипан бугарски јазик кој е полн со арнаутизми и со србизми и што ли уште не. Македонското наречје да биде како јазик. Од македонските интелектуалци предначале Партеније Зографски, Димитар Василев Македонски, Јордан Хаджи Константинов Джинот, Јанаки Стрезов, Кузман Шапкарев, Вењамин Маđуковски и други. А од граѓанството учествувале Прилепчани, Охриѓани, Ресенци, Велешани, Костурчани, Солунчани и друго. Од фамилии познати биле Робевци, Бомболови од Прилеп, Мишијакови, Паунчеви, Држилови, Дридарови и други. Македонците упорно тврделе дека не биле ниту грци, ниту срби, ниту бугари, туку едноставно биле македонци, кои ги носат традициите на античка Македонија, на Филип и на Александар Македонски. На македонците од тоа бурно време на 19-тиот век им било јасно дека нивната национална еманципација бара многу жртви и напори за да може народот да се ослободи од политичките и духовни пранги на османизмот и грцизмот. Во Македонија настанува духовно и црковно просветување, со народно движење за истерување на грчките владици. Движење со кое ќе се просветат црквите и училиштата. За народно училиште, да се говори на мајчин македонски јазик. Во Македонија се формирале тајни револуционерни кружоци кои ја ширеле идејата за ослободување. Многу војводи на чети го чекале знакот од Србија за општа борба против Османлиската империја. Во таа зовриена структура за решавање на македонското прашање значајно место зазема Малешевската група револуционери. На истакнато место заземаат Илија Марков Малешевски, кој имал повеќе од 300 четници, и Димитар Поп Георгиев Беровски, кој бил во Белградска воена школа, учествувал во борбите за Белград во 1862 и кој е идниот водач на Разловечкото и на Кресненското востание. Димитар Поп Георгиев Беровски се запознал со македонски војводи кои учествувале во борбата за Белград, како што се Георги Пулевски, Христо на Македонски, Георги Око и други, кои подоцна биле водачи на чети во Кресненското востание.
Димитар Поп Георгиев Беровски станал учител и водич на народното движење против грчкиот струмички владика и грчкото свештенство. Тој упорно се борел за македонска иерархија и за служба со македонско наречие. Со неговото водство во 1869 година Малишевци испратиле протестно писмо до портата, официјално откажувајќи се од грчката патријаршија. Димитар Поп Георгиев Беровски станал член на македонската општина, неизин секретар и представник на населението од Малешево пред турската власт. Во 1874 година Димитар Поп Георгиев Беровски застанал на чело на разгневениот малешевски народ. На празникот Богородица тие се нафрлиле врз грчкиот струмички владика Еротеј Комбајанис со цел да го истераат од Малешевијата. Ниту заптиите, ниту мудирот, кој го обезбедувале владиката, не можеле да го спречат распалениот народ, кој за секогаш го истерал грчкиот владика од Малешевието. Мудирот и заптиите молеле да не пострада животот на владиката. Исти настани во еден синџир се кренале низ многу окрузи низ Македонија. Тогаш османлиската власт преземала драстични мерки – апсења, глоби, убиства. Покрај другите биле уапсени и браќата Димитар Поп Георгиев Беровски, Костадин и Поп Иван. Димитар Поп Георгиев Беровски побегнал преку Кјустендил и Пазарџик. Побегнал во Цариград. Тој тоа го опишува во својот дневник. По кусо време, тој тајно се префрлил во Солун. Во Солун тој се вклучува, се поврзува со повеќе македонци како револуционер. Таму е формиран таен кружок. Димитар Поп Георгиев Беровски непрестано се борел за идејата за создавање македонска иерархија и црковна служба на македонското наречие. Екзархијата ја интересирала само кесето, парите, кое сакала да го полни од македонските епархии. Со султански указ, Велешката епархија плаќала 45.000 гроша, колку што плаќала и Самоковската епархија, која имала 30.000 венчила, а Велешката епархија плаќала повеќе, 45.000 гроша, иако имала само 6.500 венчила. Дописникот од Велес во написот во весникот Македонија од 18. мај 1872 извикал: "Какво сравнение, чудна правица." После кусо време, по формирањето на екзархијата, македонските водачи и напредните луѓе поставиле барање да се обнови Охридската архиепископија како посебна македонска црква. Да се реши прашањето на македонците за своја македонска иерархија, прашањето за словенска служба, за просвета на мајчин јазик и прашањето за македонското народно и национално име. За да се постигне таа цел, се имало став македонските црковни општини да стапат во унија со Римокатоличката црква, која ќе ги почитува православните принципи и обичаи, со тоа што во литургиите би се споменувало името на папата наместо на патриархот. Вакво стапување во унија со Римокатоличката црква требало да се реализира пред управните и судските власти на османлиската држава.
се формирало движење со представници од разни места на Македонија, како струмичани, малешевци, охриѓани, битолчани, скопјани, дојранчани и македонци од солунските, драмските, серските и мелничките села. Начело на движењето стоеле Димитар Поп Георгиев Беровски, Никола Ахазаров, Коста Сарафов, Поп Харитон Карпузов и Поп Петар Димитров. Зад сето ова прикриено со својот авторитет стоел владиката Натанаил Охридски. Зад нив застанале и угледните првенци од Македонија, како што биле Робеви од Битола, Драндарови од Велес, Паунчеви од Солун, Михајлови од Дојран и други. Македонските општинари ја продолжиле акцијата и со поврзување со унијатските епископи Нил Изворов, епископ Смоленски и Рафаел Попов, епископ Одрински. Тие добиле одобрение од својата црковна инстанца за излегување во пресред на барањата на македонските општини и презеле процедура пред османлиските власти. Голема паника настанала во бугарската екзархија. Петко Рачев Славејков од увидот во Македонија драматично предупредува. Се родила во тукашните патриоти погубна мисла за наметнувањето на своето местно наречие, за своја особена, собствена македонска иерархија. Хидрата е разиграна на многу места во Македонија. Се внушува мислата дека тие не се бугари, туку се македонци, Александрови потомци. Тие мисли достигнаа да се распространат доволно за да ја насрочат погубната мисла за одделување на црковно поле. И не само на црковно. Петко Рачев Славејков понатаму алармира. И искрено можам да ви кажам дека ако монсенјер Нил Смоленски се врати со ферман, тогаш не само Полјунската епархија што ќе си одит во Унија, туку и Струмичката, и Воденската, и Солунската, и Драмската, и Серската, и Велешката, и ќе се расклатат сите други македонски епархии. И тогаш можеме да кажеме збогум Македонија. Димитар Поп Георгиев Беровски тогаш одлучил македонското прашање да се решава во Македонија со кревање на востание, со кое, како што запишал во својот дневник, ќе му се помогне на Херцеговското востание. Од ден на ден во мене расте нетрпеливост и во декември 1875 година решив да организирам востание во Македонија. Запишал Димитар Поп Георгиев во својот дневник.